Штип со 1 милион денари ќе се бори против заразни болести. Толку пари општината наредната година планира да потроши за дезинсекција и дератизација, односно за борба против инсекти и глувци кои се најчести преносливи на заразни болести. Сепак, дали овие пари се доволни за намената за која се предвидени? Значи, за заштита на населението од заразни болести, за дезинфекција, дезинсекција и дератизација, општината издвои околу 1 милион денари, меѓутоа таа сума е и помала со оглед на тоа што се оди на аукција и цената се намалува кај операторите. Конкретно оваа година беа издвоени околу 900.000 денари за оваа намена и овие средства се повеќе од доволни за да се завршат сите обврски и да се овозможи хигиена, значи да се направи дератизација, дезинсекција и заштита на населението од заразни болести. Од друга страна, граѓаните се со став дека годинава комарци имаше повеќе од кога и да е, па против нив треба и поголема заштита. Се појавува, ама и метаморфозирани некој друг вид на комарци. Па треба да се прескање, како не. Обавезно прескање. Сега остане нас, него општо за сите, за деца, за треба прскање. Минатата година Штип изврши три прскања против комарци и две дератизации. Сепак прскања немаше во некои од околните општини, па комарците оттаму во добар дел се преселија во Штип. Нивното присуство за среќа не предизвика заразни заболувања кај луѓето, но беше причина за појава на синиот јазик кај добитокот. Како последица од него угинаа или се разболеа околу 30% од ситниот добиток. Оттука барањата на граѓаните за поголема заштита се оправдани, но тоа мора да биде генерално за сите општини, зашто само така заштитата ќе има ефект.